Хотелот Дрим во Струга од 9 до 11 ноември 2018 година е место каде што се одржа 11-тото стручно советување со меѓународно учество од областта на подземната и површинската експлоатација на минерални суровини Подекс Повекс 2018. По 11-ти пат рударите и геолозите од Република Македонија и пошироко, значи меѓународно учество, се собраа и разменија искуства за работата, новите технологии заедно со комерцијални презентации. Три дена во кои што беа презентирани најновите искуства од оваа област, исто така најновите технологии, се она што значи многу во областта на рударството и геологијата. Во наредните минути ќе видите мала репортажа за тоа што се случуваше во трите дена и како рударите и геолозите ги споделија искуствата и како се договорија што понатаму. 11-то стручно советување Подекс Повекс 2018. Денес го отвараме 11-то стручно советување со меѓународно учество за подземна и површинска експлоатација Подекс Повекс 2018 во организација на Сдруженијето на рударски и геолошки инженери на Република Македонија и Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Започнавме скромно во 2007 година како интерно советување поврзано со проблемите од подземната експлоатација на минерални суровини под покровителство на рудниците Саса и Злетово пробиштип. Од 2012 година советувањето го проширивме и ја офаќа комплетната проблематика врзана за рударскиот сектор, не само подземната и површинската експлоатација, туку и подготовката на минерални суровини, вентилацијата и заштитата при работа, заштита на животна средина, геолошките истражни работи и друго. Денес Подекс Повекс е етаблирано како респектабилно советување од меѓународен карактер. Најдобар доказ за тоа се пристигнатите трудови и учеството на наши колеги од Франција, Полска, Чешка, Република Ирска, Словенија, Бугарија, Србија, Косово, Босна и Херцеговина. Основна мисија и цел на ова меѓународно советување е преку размена на искуства и трансфер на знаење, континуирано да ја унапредуваме струката, воспоставувајќи нови, повисоки стандарди во духот на времето во кое живееме и работиме и предизвиците со кои се соочуваме. Мислам дека е важно во овој момент да тоа се моје видување да представам што ќе се случи во иднината за оваа наша исклучително важна професија, која во овој момент трпи исклучително големи притисоци од она што значи општествена заедница, она што значи движење, она што значи невладин сектор, она што значи, да кажеме, заштита на животната средина и сето она што влијае во поглед на зачувувањето на оваа планета во оние нормални, да кажем, услови за живење. Ние како професија немаме двојбеност во тоа дека првенствено е правото на живот на граѓаните и тука нема што да се избира во поглед на тоа дали се избира индустријата или се избира правото на животот. Сегурно правото на животот е првенствено во поглед на она што треба да се прави. Сировините во секој случај се важен момент и важен императив во развој на било кое општество. Она што доведе во иднината не може да се замисли иднината без ресурсите и без сировината. Сировината на Земјата како планета се ограничени во својот поглед и во своите димензии од една страна, од друга страна прават исклучителен импакт во животната средина. Ние сакале да признаеме или не, сепак прават исклучителен импакт, кој во крајни на консеквентна линија доведува до промена во она што значи климата, она што значи глобални промени во циклусите, да кажеме, на самата еволуција на планетата и во секој случај го загрозува нашето битисување на оваа планета. Нашата иднина се наоѓа овдека. Ова е иднината на рударството и геологијата. Тоа е вселенското рударство, кое ќе дојде на оние генерации кои веројатно сега ќе студираат на половина од својот работен век, ќе мора да работат таму. Ќе мора да работат таму. Бидејќи најголемите ресурси денеска се наоѓаат во Вселената. Најголемиот извор на природните ресурси што ги имате се наоѓаат во Вселената. Метеоритниот појас кој постои меѓу Јупитер и Марс, огромен ресурс на сировини, огромен ресурс, најголемиот ресурс на најчисти сировини кои може да ги имате во Слънчевиот систем. Затоа нашите образовни програми, новите образовни програми, кои сега треба да ги направиме, треба да изучуваат повеќе астрономија, повеќе знаење за метеоритите, повеќе знаење, да кажем, од информатиката, од вселенските патувања, она што значи иднина на нашата професија. Ова што сега го зборуваме денеска ќе заврши со нас или со некои генерации малце после нас. Генерациите кои доваѓаат после нас ќе го работат ова, значи собираат материјал од она што значи во Вселената. Значи најголемите профити, компаниите кои сега се формираат во Луксембург и во Руската Федерација, тоа се огромни средства кои се вложуваат во истражувањето на овие ресурси. И затоа ја сакам само како мотивација за генерациите кои доваѓаат по нас.
нема да правите рударство на Земјата, ќе правите рударство на близките наша, близките наши планети во меѓупланетарниот простор и нашата планета во тој случај ќе биде заштитена од сите состави кои ги делуваат во поглед на тоа што значат искористување на минерални сировини, ќе зачуваме нашата планета за генерациите кои доаѓаат, тоа е нашиот дом на кој живееме, на кој ќе останеме, меѓутоа од кој ќе излеземе и ќе отидеме на другите планети да го правиме ова многу поекономично, многу поефикасно, а тоа ќе бидат сепак нашите професии, нашите инженери, оние кои ние ги едуцираме и кои имаме намера да ги едуцираме во едината која доаѓа. Затоа ќе кажам, мора да ги смениме образовните курикулуми во насока на она што значи иднина. Иднината е ова што сакам да ви го прекажам. Почитувани представници на рударскиот сектор, почитувани представници на рударите, на рудниците, на животот во Република Македонија. Го нагласувам на животот затоа што ние во минатиот период бевме прогласени за рудници на смртта, малку ректорот кажа во своето излагање, но гледајќи колку луѓе има присатни овде, јас сметам дека сепак ние представуваме рудници на животот во Македонија, а никако рудници на смртта. Ве поздравувам сите и да се држиме, ректорот кажа, некој од вас веројатно ќе стигнат и до Вселената, но јас би се задржал на тоа како јас ја гледам проблематиката на нашиот рударски сектор, преди се во името на Македонската асоциација за рударство и Стопанската комора на Македонија. Ние во изминалиот период бевме свидетели на многу агресивни и нелогични напади врз рударскиот сектор. Мислам дека вистината сепак ќе победи. Професорот Голомеов кажа еден убав збор, сметаме дека ние работиме во многу регулирана гранка на стопанството во Македонија. Регулирана од сите аспекти и од аспект на закони за животната средина и закони за здравје и безбедност при работа и се она што ги прати работните колективи. Така да сметам, никој од присатниве и никогаш ние не сме биле, дека треба, пошто пото да отвараме рудници кои ќе ги ја загрозуваат животната средина, туку напротив, од петни жили се залагаме во средините кај што работиме да имаме одржлив и економски и еколошки развој. Многу, dear guests, colleagues and friends, it is my great honor and pleasure to be here today. And this is an opportunity to greet all of you on behalf of the employees of Sasa Mine and the entire team of Central Asia Minerals. This conference is particularly important because all of us here, whether we are miners, whether we are major suppliers, whether we are experts in various areas, we all are devoted to the development of mining industry and the future of mining industry and in the national economy of Macedonia and the entire Balkan region. Our strategic goal at Sasa is to build Sasa and to keep Sasa, to maintain Sasa as modern, efficient and safe mine. And we know how to achieve this, as many of us. And I'm particularly proud that we've got a full support as of our investors and shareholders, as of our team and all of you actually, and particularly our scientific support from Goldsmith Delchev University. Thanks very much for that. We believe that mining industry, as many others already say, this is the key industry to provide for the future of our civilization, because the natural resources, this is the key consumption elements of our culture and our life. We at Sasa are all very proud to have an opportunity to sponsor this event, and we believe that experience of sharing of experience and sharing of knowledge, this is the key for all of us to obtain additional energy and
desire for all of us to continue to do what we are best in doing and what we know best and to develop modern and responsible mining. Thank you very much. Трекно. Почитувани присутни, почитувани колешки, колеги, представници од Министерството за економија, представници од инспекторатот, дозволете од моја лично име, од името на извршниот одбор на Сдруженијето на рударски и геолошки инженери на Република Македонија да ви посакам добре дојде на 11-тото стручно советување од областта на рударството и геологијата. Верувајте, работевме напорно овој период, секоја година започнуваме порано подготовките за да имаме ваков успешен собир. Оваа година започнавме од месец март во соработка заедно со Универзитетот за природни технички науки, голема благодарност до професорите кои беа цело време со нас, не подржуваа, заедно работевме и стигнавме до каде што сме сега. Многу сум задоволен што имаме 37 труда од неколку различни земји. Секоја година се повеќе и повеќе бројот на присутни од странство, а бројот на присутни гости од странство е се поголем и поголем. За крај сакам да изразам благодарност повторно од моја лично име, членовите на извршниот одбор на Сдруженијето. Златни спонзори оваа година имаме 5. Имаме еден сребрен, имаме 12 бронзени спонзори. Ви посакувам успешна работа, да имаме размена на искуство, затоа сме тука. Ве поздравувам срекно. Благодарам. Универзитетот Гоце Делчев од Штип е коорганизатор на Подекс Повекс 2018, односно од самото негово постоење, постојано се јавува во улога на организатор преку Рударско-геолошкиот факултет. Во продолжение ги гледаме изјавите на ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев и професор доктор Благој Голомеев, кој што е председател на организационниот одбор на Подекс Повекс. Разговараме со ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев. Ректоре, денеска се одржува по 11-ти пат стручно советување Подекс Повекс, Универзитетот значен дел од него. Што значи ова за високото образование и врската со економијата и воопшто за оваа струка која што денеска е на дневен ред овде? Да, ова е едно традиционално советување од областта на рударството и на геологијата, насочено кон површинска и подземна експлоатација на минерални сировини. Ние како универзитет максимално го поддржуваме во целокупното негово обстојување до сега, бидејќи во рамките на универзитетот е факултетот за природни и технички науки, што постои институтот за рударство и институтот за геологија. Важна врска меѓу образованието, високото образование и стопанството и она што значи да кажеме развој на нови технологии, нови знаења, повратни информации во поглед на образовните програми на универзитетот да се внесат праксите што постојат во стопанството за да можат нашите студенти завршени инженери да бидат употребливи во делот на оваа индустрија. И затоа мислам дека овие сознанија кои овде се презентираат на овој дводневен симпозиум ќе бидат исклучително важни и за нас како универзитет во поглед на ревизијата на нашите програми во делот на рударството и геологијата да бидат малце посовремени, помодерни, да бидат поприемчиви во поглед на времето кое доаѓа и да студенти добиваат знаење кое ќе биде употребливо за иднината кое доаѓа. И затоа мислам дека оваквите среди треба да се поддржуваат и ние како универзитет и понатаму ова ќе го поддржуваме. И во излагањата на оние кои што беа на свеченото отворање провејува она нишка на таа една негативна кампања во јавноста против овој сектор. Како ќе се избори секторот со оваа кампања негативна? Дали ќе има сили да го направи тоа, бидејќи очигледно дека е потребно, очигледно дека е потребна и средина некој од со тие здруженија кои што протестираат и бараат еколошки мерки и заштита? Професијата нема резерви во поглед на оваа прашање дека треба да бидат применени високите стандарди во поглед на заштита на животната средина, бидејќи правото на живот е првенствено право во поглед на човечките права и она што значи човечко достоинство и човечко живење. Ние не се спростуваме на тоа, ние напротив се залагаме да бидат применети на високите стандарди, оние што влади во Европската унија, доколку тоа го правиме по стандарди кои го прави Европската унија во ваквите ресурси и ваквите сировини, треба да се прави. Доколку ние не сме кадарни тоа да го направиме по тие нормативи, би требало да не се прави и да не правиме проблем во животната средина. Мислам дека тоа е компромисот кој треба да биде направен со невладиниот сектор, со она што значи здружение на граѓани, она што значи влада, она што значи да кажеме општество. Реков, ние не сме противници на тоа, ние не сакаме да го уништуваме животната средина, рековме сакаме да го правиме по стандарди и критериуми кои го прават сите развиени европски модерни држави. Така ќе го правиме и само така ќе направиме придонес во развојот на нашата економија и нашето живење во оваа држава. Професор доктор Блажо Голомеев, председател на организационниот одбор, задоволни ли сте од тоа што е бројка на пристигнати трудови, организацијата и можеби пак и ефектот што е 11 години се постигнува? Па јас морам да го искажам своето големо задоволство од развојот на ова наше советување, која е почна далечната 2007 година,
како локал, од веќе од локален карактер, со поддршка на рудниците Саса и Пробиштип, Злетово. Да, од 2012 прерасне во меѓународно советување, кој ја офаќа скоро сите теми од областта на рударството и геологијата. На 11-тото советување имаме присутство на преко 250 учесници. Тука се присутни се представници од повеќе земји од регионот. Значи, советувањето дефинитивно прерасна има меѓународен карактер. Исто така присутни се скоро сите сериозни производители на рударска опрема од комерцијалниот сектор, кои преку видео презентации, комбинирано со научниот дел презентација на трудови, на ова советување даваат специфична тежина, бидејќи преку размената на искуствата и трансферот на знаење, оно носи подобар развој на струката, на рударството, во освојување на новите стандарди, согласно европските директиви, во поглед и на заштита на животната средина, во поглед на здравјето на работниците, заштитата при работа и така натаму. Се гледа дека голем број на представници на бизнис секторот, на рударскиот сектор се овде присутни. Значи ли тоа дека во претходните 10 години всушност се воспоставили релации кои што дали ефект вистински понатаму? Па токму тоа и сакам да го нагласам, значи почнавме како советување од само од областта на подземната експлоатација, чисто од локален карактер, меѓутоа со развојот на самото советување, со добивањето на меѓународна афирмација и сите производители од комерцијалниот сектор го видоа, односно го препознаа како можност за настап презентација на својата гама на производи. И секоја година на ова советување имаме се поголемо и поголемо учество. Интересот е се поголем. Веќе имаме пристигнување на трудови и од Полска, Чешка, Словенија, Хрватска, Србија и така натаму. Бугарија, да не ја испуштам. И сите други земји од регионот. И мислам дека треба да бидеме горди како коорганизатори, како Универзитет Гоце Делчев, бидејќи ова советување традиционално го организираме како коорганизатори со Друштвото на инженерија и на рударската и геолошката струка и ние како Университет Гоце Делчев, односно Факултетот за природни и технички науки. Намерата е да од година да го подигнеме уште повеќе нивото и значајно ова советување и сметаме дека ќе биде значаен придонес во развојот на науката, односно на струката, на рударството и геологијата во освојувањето на нови стандарди, во заштита на животната средина и придонес кон економскиот развој на Република Македонија. Како што каже и председателот на Организационниот одбор на Подекс Повекс 2018, професор доктор Благој Голомеов, оваа конференција е можност и за бизнисот да ги представи своите нови технологии, новите искуства и новините кои што ги применува во работењето. И голем број од компаниите го искористија тоа. Голем број има и своји презентации и штандови во холот на хотелот Dream, кај што сите кои што учествуваа на конференцијата можеа да погледнат на лице место и во пракса како некои работи функционираат. Во продолжение на оваа репортажа разговорот со представници на Детонит од Радовиш, односно Трајал од Крушевац. Разговарам и со Милан Симич, директор на фабриката Trial од Крушевац, беше така? Така е. Вашето мислење за учеството на вакви конференции, меѓутоа, бидејќи вашата фабрика има своја фабрика и во Радовиш, во Македонија, па и од тој дел за мислење за тој бизнес и за значењето? Прво, драго ми е да сте мене одобрали за саговорника. Trial корпорација Крушевац е лидер у производњи експлозива пиротехничких средства у Србији. Од пре 30-ак, можда и близо 40 година, имамо и своју станицу за производњу експлозива у Радовишу, која е првенствено била осмишљена у то време да снабдева рудник Бучин. Како се корпорација развијала, тако се развијала и станица у Македонији. Иза нас видимо Детонит Дойл, Радовиш, тако да смо ми проширили активности на нивоу Републике Македоније са
kako sa pumpanim eksplozivima koji se rade ovdje u Makedoniji, tako i sa komercijalnim privrednim eksplozivima koji dolaze iz Kruševca u Makedoniju i koriste se na teritoriju Republike Makedonije. Vidite ovako, generalno gledano, ta ex-Jugoslavija, stara država, je posjedovala par fabrika eksploziva samim tim rastorom. Ostale su dve ili tri fabrike na tim prostorima. Mi smo teritorijalno najbliži Makedoniji. Makedonija je za nas značajna kako zbog infrastrukture, tako zbog rudnog bogatstva, zbog stalnog otvaranja rudnika, zbog već postojećih lokacija, tako da otuda i razvijamo ovu fabriku koja je ovdje prisutna kod vas. Pored mene je Mića Nikolić koji vodi fabriku u Makedoniji i ako hoće on može da kaže njegovo učešće u Makedoniji, on će malo bliže od mene znati da objasni gdje je prisutan, čime je prisutan, koje su to novine koje smo ubacili. Dakle, evo kažem to samo kratko od vas, spored vaša, da li vo Srbija rudarskiot sektor se soočuva so napadi od nevladine organizacije za neotvoranje na rudnici, bidejki u Makedonija, za žal, to je aktualna tema? Generalno gledano, mi znamo da su Bosna, Srbija i Makedonija rudno najbogatije. Tu su definitivno su tu i najveće eksploatacije. U Srbiji nema problema kao u Makedoniji. Znači, rudarstvo jeste u problemu, ali iz nekih drugih razloga. Politički nije, možda je to malo i grubo, ali nije situacija kao ovdje u Makedoniji. Znači, mi za sada se nismo eksploatacija, zaštite životne sredine i tako dalje. Tako da, mislim da je to problem koji treba da se prebrodi, jer je sve to za dobrobit rudarstva, za dobrobit zemlje, za dobrobit ovog naroda, tih ljudi koji tu rade. Hvala. Posle jedna godina se srekavame, u ova jedna godina od minatoto sovetovanje Podeks Povex do sega, da li ste zadovoljni od to što imate kako rezultati u ravotenjetu u Makedoniji? Da, i te kako smo zadovoljni. Može makedonski, može srpski. Može kako. Da, i te kako smo zadovoljni. No, mi kako firma Detonir Dojav Radoviš, znači postojano investiramo u novi proizvodi, u nova tehnologija, nova oprema. Jedini način da se opstojiva na pazar je taj. Znači, i ova godina imamo investirano najmoderno vozilo za proizvodstvo na emulzijom eksplozivi. Vrednost vozila je oko 400.000 eura i može da se pohvalime da na Balkanu nema takvo vozilo. Na najmnogo se robotovati s Obučim ili su site rudnice? Znači, najmnogo se robotovati s Obučim, ali i robotim i su te drugi kamenolomi. Znači, praktično vršimo distribuciju eksploziva proizvodstva Trajal korporacije od Kruševac i to dopunjavamo su naši proizvodi i realno imamo, držime pazar makedonski su nekih 85%. Dobro, mnogo. Овде во оваа сала се одржаа сите пленарни заседанија на Подекс Повекс 2018 и презентациите на научните трудови. Тука беа рударите и геолозите од Република Македонија, представници на компаниите, представници на образованието, високото образование на Универзитетот Гоце Делчев, Факултетот за природни и технички науки, а се разбира кога се собираат рудари и геолози во време кога рударството е пред сериозен испит и под многу напади од невладини организации, воопшто кога има многу напади врз рударството како сектор од поглед од аспект на екологијата, од аспект на отворањето на нови рудници, секако и дека и тоа прашање беше поставено. За ова прашање, за време на конференцијата, односно на стручното советување Подекс Повекс, разговаравме со господинот Николајчо Николов, заменик генерален директор на рудникот Бучим и председател на Македонската асоцијација за рударство.
Еден од луѓето кои што практично се секва година присутни овде и како председател на Македонската асоциација за рударство, така беше, и замени генерален директор на Бучим. Господине Николов, долги години во рударството и во вашиот говор на отворањето споменавте како никогаш до сега рударството се соочува со жестоки напади. Ќе одговори ли на тие напади на начин кој ќе биде во интерес и на бизнисот и на животната средина? Да, моје мислење е дека можеме да одговориме на нападите врз рударскиот сектор само со конкретни аргументи и конкретни факти. Ние не можеме паушално да зборуваме за животна средина. Животната средина е јасна. Ние сме поборници апсолутно за зачување на животната средина и ние конкретно во Бучим, утре и во Боров дол кој треба да почне во работа, вршиме постојано наблюдување како е состојбата со почвата, воздухот и водите. Тие се аргументи со кои можеме да се спротиставиме. Ние во близината на нашиот рудник имаме мерна станица, ја има инсталирано факултетот за технички науки од Штип и имаме секојдневно наблюдување на тие озлогласени PM10 честици. Можам да кажам дека во околината на Бучин скоро никогаш концентрацијата на PM10 честици не поминува 20 микрограма по метар кубен, а знаеме околината каква е, знаеме во Скопје дека скоро секогаш е над дозволената граница која изнесува 50 микрограми по метар кубен. Значи, јасно да се бориме од нападите со факти и аргументи. Инаку да кажам дека Бучим и 2018 година ќе ја заврши успешно, кај нас работат околу 700 луѓе и нешто што е ново, ние ги добивме сите потребни документи за отварање на новиот коп во Боров дол, од каде ќе се вади рудата и Боров дол ќе представува континуитет на работа на рудникот Бучим во наредните десетина години. Инако во рудникот Бучим 2019-та, почетен на 2020 година, завршуваат рудните резерви и во таа во обратен случај, ако го немавме Боров дол, требаше да застане да работи Бучим, а сами знаеме што значи Бучим за Радовиш, околината, па и за цела Македонија, бидејќи ние сме 100% изворно ориентирано предпријатие. Имаме ситуација, мисля дека за денеска најавено или утре, не сум сигурен, во Струмица и Ловица повторно протести, ако не се лажам, прочитав некаде на Facebook. Вие сите работи, имавте отворени дебати, имавте среќи со сите заинтересирани. Дали постигнавте некаков договор со луѓето кои што протестира, кои што дара? Ние на нашата територија постигнавме договор и ја сакам во оваа прилика да кажам нешто што ние, како менеджмент, како раководители во рударскиот сектор, го научивме или треба да го научиме. Пред отварање на секој рударски капацитет, апсолутно е потребно работа со локалната средина. Тоа нешто беше испуштено во минатиот период и во Боров дол, и во Иловица, и во Казандол, и веројатно проблемите што ги имат инвеститорите сега со локалното население е тоа. Треба да се разговара на луѓето, треба да им се објасни што добиваат, што губат и сигурно дека ќе има разбирање. Знаете, паролата да смрт за рудниците, затварање на рудниците по мене е многу лоша. Ние треба да се избориме како луѓе кои се бавиме со овој дел како може да обстанат и рудниците и земјоделието. А има можност, ние имавме една препорака од една канадска делегација во Стопанската комора на Македонија, најпросто да се каже или-или, но да се направи и е потешко, но е изводливо. И на крајот, значењето на вакви собири, каде што пелата се собира, воопшто за бизнисот и воопшто за оно што значи напредок, нови технологии. Јас мислам дека овие средби се многу добре, а масовноста годинава и секоја година ова 11-та средба, масовноста покажува дека луѓето се заинтересирани меѓу себе да разменат мислења, да ги кажат новините кои ги имат во поедините предпријатија, поедините рудници. Мислам се нас е добро, плюс научните трудови кои ќе бидат презентирани, 37 научни трудови ќе кажат што се сработено во одредени области.
Почитувам председателе на организационниот одбор, почитувам председателе на Македонската асоциација на рударство, почитувани професорки, професори, колешки, колеги. Сакам да ви се заблагодарам од мое лично име, од колегите и колешките од извршниот одбор на Сдруженијето на рударски и геолошки инженери, бидејќи бевте трапеливи, бевте упорни, а се надевавме дека со темите кои што ги одбравме, со помош од професорите од Универзитетот Гоце Делчев Штип, да го задржиме вашето внимание до тука. На кратко би сакал да напоменам неколку коментари. Имавме 5 комерцијални презентации кои што истите беа направени на англиски, на странски јазик. Имавме од ланската година почнавме со симултан превод, значи гостите кои што беа во странство имаше обезбедено симултан превод од англиски на македонски и обратно. Повторна благодарност до нашите спонзори секоја година кои што сме заедно тука. Темите би сакал на кратко да прокоментирам само. Имавме теми кои што фаќаат од обшествената одговорност, креирање на геолошки модели, имавме најнови достигнувања од областта на дупчењето и минирањето, безбедност и здраве при работа, сето тоа се теми кои што се актуелни во денешниве рудници кои што функционираат во Република Македонија. Сакам исто така, се надевам дека било кој од вас сигурно преку некаков контакт од членовите на извршниот одбор има дојдено ново советување. Доколку имате ваши предлози, сугестии за наредното советување да биде поинтересно, подобро, ве молам да ги споделиме подоцна. Со ова сакам да го завршам ово 11-то советување од областта на рударството и геологијата. Успешно е завршено, да. Ви се заблагодарувам на сите, ве поканувам на свечена вечера. За крај една благодарност до техничкиот тим од Универзитетот Гоце Делчев и Штип, кој што овозможи видео стриминг лајв на социјалните мрежи. Ви благодарам. Сообраќањата на Горан Сарафимов и Митко Крмзов, кои што се оние кои што најмногу се ангажираа околу целата организација на Подекс Повекс 2018-та, практично и заврши овогодинешното издание на ова стручно советување со меѓународно учество и се разбира, се закажува веќе новата средба. Во убавата струга 11-тото советување Подекс Повекс беше одлично искуство за сите рудари и геолози, па и компаниите кои што присуствува и научните работници кои што презентираа свои трудови. Следната средба ќе биде некаде во ноември наредната година.